Сите правни алатки ќе ги искористиме, но од мораториумот не се откажуваме. Ова го истакна градоначалникот Саша Богдановиќ како реакција на вчерашната одлука на Уставниот суд времено да го стопира мораториумот за градење во центар. Мораториумот и натаму е активен, бидејќи официјална одлука од судот се уште не стигнала до него. Дали има план Б како ќе се справува со ова, Богдановиќ засега не открива. Ние имаме наследено активни планови кои што се на сила. Со немањето на мерка може да дојде секој да се поднесе барање за одобрение за градба, согласно постоечкиот детален план, за кој што нормално ние сме имале реакции. Тоа не може да се случи се додека не ја добиеме официјална одлуката, бидејќи ние на сила се уште го имаме мораториумот. Со стапување на одлуката на уставен на сила, општината ќе мора да издава градежни дозволи на инвеститорите според постоечките планови. Неколкуте средби со представници од градежната комора и комората на Северозападна Македонија за повлекување на иницијативата завршиле неуспешно. Богдановиќ го повикува судот да ја преиспита својата одлука. Многу јасно законот кажува, ако нешто не е усогласено, не треба да се спроведува, но они се фатија за тоа дали ние сме надлежни тоа да го направиме. Не знам кој друг може тоа да го направи. Во самата расправа на уставните суди викаат дека дуп може да се замени со нов дуп. Додека се замени со нов дуп, што правиме? Тогаш старите дупови да ги оставиме да се спроведат. Со мораториумот на градба, донесен во декември 2017-та, се стопираше реализацијата на 31 дуп, а од тогаш ревидирани се само два плана. Уставниот суд вчера со мнозинство гласови ја донесе времената одлука, а конечната се очекува за еден месец до два.